zagovaram počitovani organizatori, cilj se pokaža kako građanska organizacija je izvanredno seriozna, bo jedna seriozna situacija. Međutim, za žal, bo ova seriozna situacija v kojoj što je zemljata, institucijite se pokaža neseriozno. I građanite je buda doverba kako mogu institucijite, koji što treba da bidat i se temelna jedna država. Zato što institucijite, nekoj od njih, со нивните раководства, како да си поиграа мајка со сите нас. Зошто велам дека се поиграа мајка? Тука пред се мислам на ВИК и на 11 институции кои што ги дадоа базите за податоци за да се направат крстени истражувања на избирачкиот список. Што добивме ние во тој избирачки список? Добивме список за кој што не знаеме ни дали е целосно истиот што бил на минатите избори, ни дали е список со реални граѓани. Имено, на апликацијата електронска која што имавме прилика сите да ја видиме и да се провериме, можевме да најдеме многу граѓани кои што се одамна починати, други кои што се одамна иселени, трети кои што се измислени како личности за кои што никој не чул, сместени на бензински пумпи, во амбасади, во празни кујки, во туѓи станови. Но во тој истиот список немаше граѓани кои што живеат на иста адреса со децении и кои што гласаат на таа иста адреса. На крајот, по многу дебати, кои се тие граѓани кои што се фантомски така наречени, односно спорни граѓани, излезе ДИК со една листа од 110.000, за потоа да е намали на 89.000 лица и во таа листа да бара кои се спорни гласачи. Што всушност добивме? Добивме листа на многу познати имиња од јавниот живот, кои што се почувствуваа страшно навредени и со право, затоа што дојдоа кај нив да ги проверуваат представници од ДИК. А истовремено во таа листа, последна од 89.000 наводно спорни гласачи, ги немаше вистинските спорни гласачи кои што граѓаните ги видоа и ги видовме на електронската апликација од ДИК. Практично, ова можеше да биде можно само со еден несериозен однос на институциите, односно со биење мајтап со граѓаните и со нивниот здрав разум. Затоа што ДИК беше нахранет со лажни и измислени и свесно деформирани податоци од 11-те важни институции за нашата држава. Затоа, очигледно дека ние немаме ни елементарни услови за да одиме на нормални, чесни, демократски и слободни избори, затоа што ни избирачкиот список не ни е во ред, не ни е регуларен и ние како граѓани не му веруваме. Вториот услов кој што беше за да може да се одржат слободни и фер и демократски избори беше регулирање на медиумската сфера. Ни тоа не е направено. Како тогаш можеме да одиме на избори на 5. јуни? Никако. Затоа предлогот на Дом е да се одложи овој термин на избори. Дури не знам ни дали би требало и рок да ставаме, но на одредено време во текот на летниот, пролетниот и летниот период, да може сериозно да се приде со проверка, со надзор од граѓаните, од граѓанскиот сектор и од експерти, и од дома, и од надвор, и да се спроведе една толку едноставна и веќе толку пати проверена операција како што се избори. Македонија има капацитет, има луѓе кои што можат и знаат тоа да го направат, тие ги има и во институциите, треба да им се дозволи, треба да се ослободат институциите од погрешни инструкции и да не си бијат мајтап, туку да се однесуваат сериозно, според сериозноста на ситуацијата. Благодарам.